Следува уште еден разговор во утринската програма кој што го најавуваме уште од самиот почеток. Веќе сме говореле на оваа тема, зошто денеска се наши гости, ќе слушнете во текот на разговорот. Се разбира, Младинската асоциација YMCA Bitola во соработка со Мировниот Американскиот мировен корпус традиционално одржува летни лидерски кампови. Сото ќе го направи оваа година. Два кампа, едниот од 7 до 14 јули, а другиот од 21 до 28 јули. Тоа се оние информации кои што јас ги имам за најава. Нашите гости ќе ни ги откријат буквално сите детали. Добро утро и добро дојде. Делам за Виктор Илиев, извршен директор на Младинската асоциација YMCA Bitola. Заедно со нас е и Конер Андерсон, главен инструктор на кампот за момчињата, воедно и волонтер на Мировниот корпус во Тиарце, и прекрасната Ана Секуловска, која што е инструктор на кампот Glow Camper, која била во 2016 година и моментално студент. Ви посакувам добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Најдовме. Како сте утрово? Свежо, супер. Да. Одлично. Штом сте тука во Македонската телевизија, значи сте подготвени за разговор. Или е фајде да почнеме еден вовед да дадеме во разговорот како воопшто дојде до оваа соработка. Ова не е прв пат да се организират камповите. Да, значи едно од главната визија на организацијата е да инвестираме во младите луѓе, да ги способуваме младите луѓе, да понудуваме алтернатива на образованието, дополнение. Значи, сето она што не се учи во формалното образование, да се дополнува со неформално образование. Долгорочно ние работиме на инвестирање во младите преку различни форми на неформално образование, а последните години, значи, образованието преку кампови како форма на едуцирање ни изгледа најинтересно, најсоодветно, посебно ако се има предвид делот на отворено на планина и така натаму. Так. Конер, ќе ни објасни за тоа што ќе има всушност на овие кампови, што ќе биде презентирано и од 7 и од 21. Тој првиот е за момчињата наменет, а вториот е за девојчињата. Што, извинете, може... За камповите, што точно ќе се случува? О, да, во кампов, има многу различности меѓу кампови, а за лани беше моето прво искуство со камп, и секој ден сите кампери ке станува и ке доруча сите заедно, и, но пред и доручек, и ручек, и вечера има ови, како, ови делови за... за да биде активности, за да биде по за да има повеќе ентузијазм. И сите ова, затоа што ова е како американски стил на камп, сите ќе се оживеат заедно и ќе се содружуваат заедно, и сите, да. Од Сабајле има ови курси, ови учење за различни тема. Имаме лидерство, екологија, личен развој, што друго има? Граѓанска одговорност. И во Glow има една што е различна, да? Да, исто во Glow имаме дел кој ги викаме electives, тоа се изборни како часови кои ги одбираат девајките. Обично таму имаме хана, имаме цртање, имаме глумење и слично, што се тие дел од што самите кампери ги одбираат пред кампот. Ана, ти беше дел од кампот во 2016-та година. Какво е твоето искуство? Glow за сега е едно од најубавите искуства што сум ги имала до сега. Не само поради тоа што ова година сум инструктор, туку поради тоа што самото доживување и нештата кои ни ги пренесе моите инструктори тогаш во 2016-та година. И стварно е убаво да се видат 80 девојки со толку ентузијазам секој ден да трчат, да соработуваат, да се надоградуваат самите себе си, тимски да работат на одредени предизвици кои ни се дадени на кампот. Така да, навистина е начин да научиш и за другите, за твоето општество и пред се за самиот себе си. Так, Илиев, освен што сте директор на YMCA, вие сте директор на овие два кампа. Кој е бенефитот за младите од сето? Значи, прво и основно во лето, нели, школската година завршена и нудиме едно активно лето. Значи, нудиме содржина за квалитетно пополнување на времето, дружење. Значи, оно што се учи таму не може да се научи на други места. Тоа е најголемиот квалитет. Друго, значи, оно што се нуди во делот на образование на отворено, спиење во шатори да се проба. Над 90 луѓе, после од луѓето, за прв пат го доживуваат тоа.
камперски оган, спиење во врејки, значи строење од 7,5 сабајле, значи станување во лето кој така да се што се станува во текот на годината, не само во лето. Имаме значи политика на забрана користење на мобилни телефони, значи исклучиво цело внимание на тоа. Така да еден друг режим на живот се води, каде што целосно можеш да се внеси себе си и да соработуваш со останатите. За потребата, бидејќи е потреба неформални алтернативи образование, малку подосна би сакала Конер повторно да го вклучам. Година и пол си веќе во Македонија, ако да. Не се лажам, како дел од мировниот корпус тука. Да. Кај нас, какво е твоето искуство со нашата сончева земја? О, мислам дека во Крушево, затоа што Кампот се служува во Крушево, ова и за Македонија и во Крушево и каде живеем во Тиарсе, природата е најубава и во мојот двор во Тиарсе има шарплајна и мислам дека ова е прекрасна и секоја година во Крушево ќе одиме во во ова природа и мислам дека ова е една цел на кампот, но исто така е друг цел е како сме една екипа, сме еден тим. И кога сите кампери ќе дојдат, никој не се познава со себе и со другите. А кога сите одат од камп, сме како една екипа и сите знае себе и како мало семејство. Да? И затоа што кампери има студенти од низ цела Македонија и мислам дека ова е како ова е една дел што е многу добро во овој камп, да, што е прекрасна, затоа што сите има различни искуства и може да се продонесе придонесе во камп и секој кампер има својот како своето искуство. И има размена на овие искуства. И јас имам друго искуство, и та има друго искуство. Да, и ова е како... За мене ова е најдобар елемент на камп. Да. Ми се допадна тоа што го кажа во дворот ја имам шар. Да. Планина, го говориш одлично македонскиот јазик, не ти беше воопшто тешко, претставам, да го научиш. Сигурно беше, но живеем со македонско семејство во Тиарсе и... Мора да се научам, затоа што ако не може да зборуваме да со се меѓу себе, да. А на колку се важни овие кампови за девојките? Особено затоа што помага да се надминат сите оние културни препреки што ги има. Точно. Посебно за луѓето на пример, мислам, посебно за девојките на пример кои да речеме доаѓаат од рурални средини, да речеме. Посебно за мене, јас, например, доаѓам од Преспа, мислам од Лјојна, и наистина кампов беше нешто кое што... Тоа е едно од најубавите места, извини, што ќе морам да се... Дефинитивно. И еден од нештата е, кампот ти кажува дека оно што го имаш, како да го искористиш. Повеќе, буквално, како му се дава моќта на девојките, дека можат да направат нешто во нивното општество, да смират нешто, да го направат првиот чегор, да веруваат во себе и дека се е возможно. И буквално, ни сите предизвици кои ги имаме низ кампот, учиме се повеќе и повеќе за тоа како да се подобриме пред се себе си, а потоа и целото општество. Бидејќи активностите поврзани со кампот не завршуваат само со кампот, туку понатаму продолжуваат во глоб клубовите кои ги има скоро во сите градови низ Македонија. И таму продолжуваме со нашите активности и таму ги шириме нашите вредности, нештата кои ги научиме од кампот. И како што кажа Конор, е многу убаво место за да се спојат сите тинејџерки, сите девојки во нашата држава и навистина во кој град и да одиш, ти ги имаш пријател, имаш на некој кој да му се обратиш. И иако се два различни кампа и со машките кога ќе се сретнеме, со учесниците на YMLP, пак го имам истото искуство и истиот ентузијазам, бидејќи знаеме дека исто нешто сме поминале и ја делим истата жоба повторно да се вратиме и повторно да помогнеме врска со кампавите. Има ли интерес кај младите за ова? Да, дефинитивно. Кукава е бурката на некој што помине? Значи, кампповите постојат едни од 2002, други од 2006, така да по околу 115-120 луѓе на секој од кампповите, така да над 2000 луѓе до сега сме
биле корисници на програмите. Меѓутоа, оно што е специфично е, ова е, го викаме американски стил на камп, затоа што е малце поразличен од типичен македонски камп. Да речеме, многу често гледаме дека во хотел ке се одржи камп или значи со пет инструктори ке се одржи огромна група. Ние одиме со голема бројка на персонал, се со цел да понудиме разноликост, квалитет, значи енергија, ентузијазам. Значи така да камповите нудат во таа недела, значи тие 8 дена, можем да речеме експлозија на енергија и на инспирација за тие кои што ќе бидат таму. Ја споменав потребата од неформално алтернативно образование, ваквиот начин веројатно и повеќе од добре дојде за да може да се променат некои нешто, за да може да се научи многу повеќе. Па видете, образованието не е само одење на училиште, полагање тестови, подоцна одење на спремање, пишење домашни и за викендот да пробаме да стигнеме да ги допишеме домашните и така до 20 години, значи да ни замени животот. Значи треба да уживаме во тој процес. А на кампот без разлика значи лето е, ќе речеме, повторно часови соди, една од главните одлики е дека луѓето уживаат. И за време на часовите, значи наставниот план, и за изборни, и за рекреативен дел и така натаму. Да не заборавиме, кој се може да се пријави да учествува? Трае се уште пријавувањето? Да, значи повикот е отворен до крајот на месецот, цел месец е отворен. Ни се одржава, правиме инфосесии за прашање директно да може да ни постават ученици, родители. Може да се пријават сите кои што во следната учебна година ќе бидат запишени во средно образование. Значи моментално 9 одделенци до 3 година во средно. Примате вака по возрастни малку како ме. Примаме, да, значи како персонал може. Добро, може. Да. Така да секоја година отвораме повик во на крајот на јануари и февруари за персонал на кој што може да се пријават поранешни кампери кои што имаат одредено искуство во неформално образование и други со искуство во неформалното образование. Така. Конде, што ти се допаѓа најмногу од Македонија? Од Македонија? Има многу различни работи. Мислам дека во моето цело искуство овој камп е еден од најумилен работа за мене, затоа што ова е многу различно од работа, затоа што цела година работам во ТРЦ и има многу добри искуства таму, но овој камп е уникален. И затоа што лани работев како инструктор и работам и јас имав една екипа со ови 8 младите или 10 и јас соработувам со еден млад инструктор и мислам дека ова е многу важен дел на камп затоа што не е само за учење за да како да бидам лидер и со така работиме како лидери и има и во клубови, во ови група ни в Македонија, но исто така, ако си бил во овој камп, може пак да оди како лидер, за да има парт чест на во камп. И, да, затоа што и во Америка и тука ова е како една работа што не може да има само на лето. И да, многу убаво е искуство за мене, да. Так, година и пол си тука. Да. Уште колку време ќе бидеш во Македонија? Сигурно до декември, затоа што да, работам со мировен корпус и е, за како за да научи за многу време, 2 месеци нешто и за да работи како волонтер за 2 години, да. Следната дестинација знаеш која е? The next destination? Да, после ова ќе одам пак во Америка, мислам, за да продолжувам со постдипломскиот универзитет, да. До декември сум убедена дека тогаш целосно ќе го знаеш македонскиот може би, да. И сигурно можам да се вратам пак. Така, ќе те очекуваме, се разбира. Повторно, сега морам да ве прашам сите они кои што ќе бидат годинава дел од овој камп. Што да очекуваат од сето ова? Значи, ова година ќе понудиме значи, содржини до некаде слични како минатите години. Значи, во рамките на сите часови кои што ги работиме, животна средина, лидерство и така натаму, нудиме секоја година нови изборни предмети, нудиме
еден дел кој што работиме како мини проект, значи креираме на рол модел, значи како да направат сите во своите средини да имплементираат проекти, така да на лице место на кампот, на секој од камповите по 4 такви спроведуваме. Она што може да очекувате спиење во шума, оган, звезди, правење мачмало, забава. Значи пеење многу, значи пристроењето секоја се пеат заеднички групни песни. Играње. Да. Така да ова година нов воведовне исто така настаен план, тоа е за младинска вработливост. Така да тој дел ни ова година за прв пат ќе го имплементираме како додадена вредност. Сега од сето ова што го кажавте, никако ми е жал што не можам да бидам дел од кампот, што има малку повеќе години за да можам да се вклучам во сето ова. Само накусо на крајот од разговорот, кои се следните активности на YMCA Bitola? Значи, активностите, речиси, целосно се посветени на програмава за камповите, иако се случуваат во лето, тие се главните активности. Меѓутоа, преку годината имаме и дополнителни активности, како што Ана кажа, неформални клубови низ државата. Па во сите градови пробуваме вакви како волонтерски акции да правиме, како што се на кампот, во сите градови на цела држава. Значи да се шири импактот, поранешните кампери да прават влијание во нивните средини и ги подобруват. И на крајот на годината правиме заеднички настан на кој што сите ги споделуваат искуството кој што направил во својот град. Така да тоа е делот на кој што работиме. Е се покрај тоа работиме и на доста со програмата Erasmus Plus, во рамките на која нудиме дополнителни можности за камперите и персоналот да одат странство на други кампови да стекнат други искуства, кои што подоцна во камповите во Македонија ќе ги пренесат. Тоа значи дека ќе ни видите, дека повторно ќе бидете наши гости, ќе гледате и ќе можете ни информирате за сето она кое што го правите. Има ли ништо што не ве прашав? Ја мислам дека се испрашав. Начинот како што може да се пријават, што да кажам. Значи само регистрација сега има, значи едноставна е и подоцна во текот на мај сите пријавени, околу 400 луѓе се пријавуваат годишна апликација. Ги интервјуираме, значи во текот на мај. Најмотивираните, најмногу ентузијасти што се добиваат 160 места, значи 400 од прилика, 160 места одобруваме на камповите. Ние можеби сигурно ќе дојдеме со камера да ве посетиме, да видиме што таму точно се случува, откако ќе заврши се, очекуваме повторно тука во студиото 3 на македонската. Сега го супер. Телевизија. Заедно сме со вас, тука сме да ве поддржиме, се разбира, за сето она кое што го работите. Ви благодарам уште еднаш за одвоеното време. Јас би зборувала уште многу, меѓутоа имам и други содржини во утринската програма и верувам дека ќе се видиме повторно. Ви благодарам за поддршката. Да. Фала, благодарам уште еднаш. Ние одиме понатаму и ги отвараме минутите за култура во Македонија. Наутро кои се сите оние културни настани кои што можете да ги посетите во текот на денешниот ден.